Скопјани се секогаш подготвени да помогнат кога е најтешко. Скромната иницијатива на неколкумина турски студенти кои живеат и учат во главниот град да собера донации за своите сограѓани погодени од катастрофалниот земјотрес најдена голема поддршка. Шаторот кој синоќа е поставен на плоштадот од Македонија непрекинато се полни со храна, пакети, вода, облека, играчки и друг вид помош. Младите момци се неизмерно благодарни за помошта која ја добиваат и за која се организираат што поскоро да стигне во вистинските раци. We are aim collect as much aid as we can and to send the needs of the people in need and as soon as possible. Macedonian peoples are helping to us. We are very happy to for this. Thank you. Граѓаните помагаат колку што можат. Велат ваквите несрекни настани се подсетник дека треба да се биде хуман секогаш. Кој колку може секогаш. И се е добре дојден. Изработувам капчиња и изработките ги донесов тука. Алишта. Во детски алишта. Јас ја сум редовен крводарител. 30 години бев, сега не смеам ради годините. И како хуманитарец ќе бе едно големо и јакна сега за сега. Добрано до сите хумани луѓе, сега што гледаш пуно е. Се надаваме дека ќе успееме да им однесеме лице место и благодарам до сите. Уште од вчера помош за настраданите собира и Црвениот крст преку жиросметки и телефонски повици. За неколку часа биле собрани над 80.000 денари, вели за Канал 5 генералниот секретар Саид Саити. Собирањето на финансиски средства и на ефикасен и најдиректен начин за помош и од тие причини првенствено пристапивме кон овој начин на собирање на хуманитарна помош. Нашите резерви кои ги имаме во моментов и кои се наменети за помош на Турција, а кои се состојат во 2000 пакети со храна, 2000 пакети со хигиена и 5000 кебиња и тоа преведено по просто кажано тоа се некаде околу 5 камиони, 5 шлепери хуманитарна помош, која и е на располагање и чекаме на сигнал на турската полумесечина да можеме да ја доставиме. Хуманитарна акција во недела ќе организира и Канал 5 заедно со Македонската асоцијација на новинари. Сите заинтересирани ќе може да донираат со јавување преку телетон конференција.